Лице од Тетовска Брвеница вчера околу 17 часот и 20 минути првично пријавило самоубиство во неговото соседство, информира полицијата. Веднаш е излезено на посоченото место и потврдено е дека станува збор за 25-годишник од ова село, чие безживотно тело во една од собите на семејната куќа го пронашла мајка му. Набрзо било пренесено во Тетовската клиничка болница, но таму е констатирана смрт. Според информациите на Секторот за внатрешни работи Тетово, на телото имало длабока убодна рана, нанесена со остар предмет, најверојатно со нож, во левата страна од градниот кош, која била смртоносна. На местото е извршен увид, а по наредба на истражен судија телото е предадено за обдукција. Во куќата во Брвеница пронајден е нож и блуза со траги од крв кои ќе се вештачат. Полицијата информира дека се превземаат мерки и активности за расветлување на мотивите за настанот и сѐ друго поврзано со овој случај. 39-годишен жител од Тетовско Синичане вчера пријавил дека додека со своето возило се движел по регионалниот пат Синичане-Боговиње, на излезот од Боговиње околу 16 часот бил запрен од 28-годишно лице и неговиот 51-годишен татко. Откако го паркирал возилото во близина на еден угостителски објект, двајцата побарале од него да им ги даде парите што им ги должи, зашто во спротивно ќе му го искршеле возилото. Но наместо тоа, тие го нападнале и насилно му го одзеле рачниот часовник кој според него вредел околу 4000 евра. По пријавувањето на случајот, таткото и синот од Боговиње се приведени, задржани се во Секторот за внатрешни работи Тетово и ќе се соочат со соодветна пријава.